Добро, добар ден на сите. Ви благодарам што дојдовте на денешниот прес на ВМРО ДПМН. Овој дел од пресконференцијата е посветен на сето она што како прашање во изминативе денови, недели и месеци се однесува на вице-премиерот Кочо Андјушев. Почитувани присутни, дали сомнителните бизнис интереси, милионските шеми помеѓу власта и приватниот бизнис стануваат приоритет, а интересот на граѓаните останува во втор план за оваа влада и оваа гарнитура. На седницата за гласање на доверба на владата, граѓаните јасно слушнаа дека вице-премиерот Кочо Андјушев, кој што беше своевремено представуван како еден од најбогатите луѓе во државата, дента кога стапнал на функцијата втор човек во владата на Заев, имал долгови од 26 милиони евра. Поминаа 5 дена, а од Андјушев нема никаков коментар. Граѓаните се прашуваат дали долговите кои што ги има Андјушев се причината за негово активно влегување во политиката и дали тој ја користи функцијата втор човек во владата на Зоран Заев за добивање на тендери и државни привилегии. Веднаш по доаѓањето на Кочо Андјушев на функцијата вице-премиер, неговата фирма Фероинвест доби тендер во висина од 2,6 милиони евра од државната фирма Елем. Граѓаните останаа фрапирани кога Андјушев во екот на преговорите за името на Република Македонија и идентитетот на Македонија почна да лицитира со имињата и ја кажува дека се е прифатливо, дека е прифатливо нова, горна, северна или било какво друго решение, кој што според неговите зборови тој е согласен за тоа. Набргу потоа, граѓаните дознаа дека Андјушев е во фаза на продажба на неговата фирма за трговија со струја, ЕДС, на грчкото државно електростопанство, фирма која што е во доминантна собственост на грчката држава. Дали ова е случајно или не? Сомнежите за злоупотребите на функцијата во повеќе инстанции не застануваат тука. Владата во ноември минатата година ја укина царината за литиум-ионски акумулатори, само за производителите на машини и други производи што користат такви батерии, но не и за трговците. Единствена фирма во Република Македонија која што користи такви акумулатори е фирмата Брако, токму во собственост на Кочо Андјушев. Граѓаните прашуваат дали Кочо Андјушев со нивните пари од буџетот на државата преку разни тендери и преку разни царински ослободувања ги враќа долговите кои што ги имал пред да влезе во политиката. Додека фирмите на Андјушев нишат тендери и царински ослободувања, државата економски очигледно стагнира, па дури оди надолу. Животот очигледно дојде само за фирмите блиски до врвот на власта. Државните средства не смеат и не треба да се користат за враќање на нечии долгови. Тоа е на кое што сакаме да го порачаме, тоа е на кое што сакаме да го споменеме. Дали повелете, дали има некои прашања кои што се однесуваат на оваа тема? Доколку нема, на сите ви благодарам за денешното доаѓање на пресконференцијата.